За да бидеме транспарентни, се подготвуваме преку монитор долгот на општината да биде видлив за граѓаните на площадот. Исто така, долгот детално ќе биде објавен на веб страницата на општината. Поминаа 3 недели и сум ангажиран да се сканира состојбата на тетово. Жално е како е оставена општината со многу долгови и бројни неправилности во сите области. Граѓаните заслужуваат да знаат што се случува со нашата општина.